И поздрав на сите, добро во новото видео. Јас сум Ники, денеска игра, то не играме, правиме реакција на GTA 6 Real Life, буквално да видиме што ќе ни понуде да гледаме и све тоа. Вау. Така да, знам дека се не е излезена GTA 6 и све тоа, нели, но има така направено, така јас правам реакција на тоа. Немам ништо гледано од ова да мислите дека имам гледано, така да, да не ве тупам многу, одиме на три, четири. Добро. Да намалям малце звук од ова. Оу. Пари, онде. Оу! Ова бункер, деме. Джетпек. Види, види, што им е направено. Нау. Оу, демек овде се уклучви ти све тоа, GTA 6-ка, 5-ка, кој знае. Така да, демек овде станвит како што во GTA 5 онлайн, колку што се сеќавам. Како му име направено. Добро е ова што го има буквално вака направено, доста кул изглед. Блек. Демек црни тренерки, демек се облекви ти човек и све. Гледаме дека долу има мапа. Да, ова све скокањево, демек го имитират него, како што е во GTA 5. О, демек го турна човекот. Добро, или жена, шо и да беше. Добро. Смешки ова беше. У, деме, кој во компјутер, не? Замислете пред колку луѓе го имат снимано ова. Не. Еј. Демек овие беге, добро. Джеј, му ѕвони на телефон, Джеј, буквално. Исто све iFruit, демек. Добро. Му го фрли весникот. Не ми е до толку, о, чекај. Не ми се некои работи до толку интересни. О, колку добро ова го има направено. Многу добро го има тоа направено, да не покажувам мали технички проблеми. Добро, да видиме навака. А, ова како демек, нешто, дали се овие Grove Street, нешто. Ко некоја банда, демек. Разбирате? Добро. Гледаме долу нешто, некоја точка, како демек да... Ама ова е истото од преге. А, ој демек го тепат сега. На тој што го уби пред малце, сега демек кој да го тепат. Леле, леле. Ако демек она, демек свирит и демек јес да стегне, да. Разбирам ова. Како во GTA San Andreas. Добро. Да видиме што имат навака. Добро, гледаме дека има некоја како мисија. Не сум сигурен, имат како некоја мисија. Добро, гледаме дека земат некој Beretta, Screw Option, MP, добро. Така да, луѓе, тоа беше тоа, ми се изгасна светлово, снимав со блиц, пошто наскоро ќе земам и некои други работи, па затоа и ќе земам и ламба, нешто да ми свети овде, за да имам подобро светло. Да, се извинувам што е, да речам, кратко клипов, кратко клипчево, или видео, како би сакале. Ќе продолжиме со други реакции во следни видеа. Морав да го снимам овој клип за да правам секој ден, нели, daily upload, да имам секој ден клип и гледам дека тоа ви се свиѓа доста, секој ден сме плус и плус. Пред, да кажам, три дена, четири имав 313 сабскрајбери, сега 319, значи, 313, значи седум сабскрајбери сме зеле во четири дена, така да, доколку ви се допаѓат ова видео, а мислам дека ви се допаѓат, оставете лајк, оставете сабскрајб и ние се гледаме во следното видео.